Заблагодарам навистина за успешниот состанок и гостопримството кој што го имавме во Стопанската комора на Северозападна Македонија. Како што кажа и самиот председател господин Менди Ќура, мојата соработка со оваа Стопанска комора, меѓутоа и со сите други стопански комори е долгогодишна и би рекол успешна. Секогаш сме наоѓале разбирање за проблемите со кои што сме се соочувале. Јас се имав таа чест и одговорност да ја предводам владата во едно исклучително тешко време, време на кризи. Значи започнавме со здравствена пандемија, продолжи енергетската криза и економската криза предизвикана од војната во Украина. Бевме повикани на соработка едни на други. Во тоа време направивме 9 пакети антикризни мерки во кои што учествуваа секогаш и представниците на стопанските комори, вклучително и комората на Северозападна Македонија. На тој начин успеавме да спасиме 80.000 работни места во 20.000 компании со оваа поддршка. Подоцна продолживме со зголемување на минималната плата, за која што секогаш имаше поддршка, морам да кажам, од оваа комора, меѓутоа и од другите комори. И со зголемување на тоа дојде и на просечната плата. Законот за поддршка на домашните инвестиции кај нас повторно е еден од клучните приоритети. Во текот на изминатите години имаме како влада обезбедено 100 милиони евра финансиска поддршка за домашните компании, бидејќи пред тоа не постоеше. За наредниот 4 годишен мандат ја планираме на 180 милиони евра, што ќе отвори нов циклус на инвестиции кај домашните компании. Разговаравме и во делот на обезбедување на дополнителна работна сила, бидејќи мора да бидеме свесни дека ние наследивме невработеност во државата од 25%, сега веќе е дојдена на 12%, ја проектираме на 7% до 2028 година, што значи дека во Македонија, посебно во индустријата и во реалниот сектор, ќе се јави недостаток на работна сила и ќе мора да се обезбедува од странство, на исти начин како што обезбедуваат и западноевропските држави. Исто така разговаравме и за клучните реформи во државата, кои што се поврзани секако и со евроатлантските интеграции на Македонија. Ги информиравме јасно дека ние не се откажуваме како партија од интегрирањето на Македонија во Европската Унија, согласно со преговарачката рамка која што е усвоена. Исто така ги информираше и тука и вице-премиерот Битич, подпредседател на СДСМ, дека веќе оваа недела ќе биде усвоена реформската агенда, која што е дел од планот за забавен раст на Западен Балкан, во кој што точно ќе бидат наведени реформите кои што ќе треба да се прават со цел да се повлекуваат траншите од 0,8 милиарди евра за Македонија, зашто ќе бидат реформи во сите области, од економијата, јавната администрација до правосудството и добрососедските односи се разбира, меѓутоа тоа ќе биде достапно многу скоро на целата јавност. Кажа и председателот на комората дека дел од она што тие го дадоа уште пред изборите до сите политички партии, кај нас е веќе имплементирано во програмата, значи зголемување понатамошно на минималната плата, зголемување на просечната плата и секако поддршка нова на индустријата, особено на компании кои што се извозно ориентирани и секако определување на доволна сума на финансиски средства за капитални инвестиции во државата. Ние имаме предвидено 3,5 милиарди, од кои што 2,7 милиарди се за инфраструктурни проекти во државата во наредниот 4 годишен период. Тука би го ставил и земјоделието, ние предвидуваме поддршка во земјоделието во 4 годишниот период од 1,35 милиарди евра, што секако дека ќе значи зголемено производство на храна, зголемен извоз на храна и зголемен извоз нормално на земјоделски производи. Сакам уште еднаш на крајот да се заблагодарам и да посакам успешна соработка и во наредните години и децении.